Фалсификат попис ќе ги чини граѓаните погрешни проекции за иднината и пари, предупредува лидерот на опозицијата Христијан Мицкоски, уште еднаш повторувајќи дека ВМРО-ДПМНЕ нема го признае пописот кој власта планира да го спроведе. Во интервју за Дојче Веле изразува сомнеж дека власта планира да спроведе политичка, а не статистичка операција. Мицкоски наведе повеќе причини зошто смета дека престои фалсификат попис. Прашува ќе биде ли можно едно лице да диктира повеќе матични броеви, без при тоа да се прикаже соодветен доказ дека тие во моментов се резиденти во Македонија. Дополнува, проблем е и врзаниот потпис на директорот на Државниот завод за статистика и неговиот заменик. Ова според Мицкоски значи дека СДСМ и ДУИ ќе се договорат какви резултати да потпишат. Власта одбива да се земаат податоци со отисок, а исти такви апарати за земање на отисок согласно постоечкиот закон треба да се набават за локалните избори кои се неколку месеци по пописот. Понатаму ќе се спроведува попис според методологија која сѐ уште официјално не е изгласана во Службен весник. Зошто да одлучува владата, а не, на пример, пратеници и собранието, каде е присутна и опозицијата? И на крајот, кажете ми во која таа држава пописот се турка без консензус помеѓу власта и опозицијата? Нема таков. Во интервјуто Мицкоски говори за спорот со Бугарија, вели поставувањето на олеснувачи во разговорите е повеќе од символичен, отколку од суштински карактер. Вели владата не приоѓала искрено во процесот, се криеле работи од јавноста. Мицкоски предупредува дека не смеат политичари да преговараат за историските и идентитетските прашања. Разговорите треба да се препуштат на историските комисии кои треба да работат врз основа на факти, а не врз основа на притисок и врз основа на тоа Заев да именува и разрешува нејзини членови за да исполнуваат нарачки. Политиката треба да биде настрана од овој процес. Доколку во тие разговори се вклучат идентитетските прашања поврзани со јазикот, историјата, идентитетот, имаме јасен став дека по ниту една цена не треба да се разговара за она што претставува наше идентитетско обележје. Мицкоски говореше за средбите кои ќе ги има деновиве со Виктор Орбан, Јанез Јанша и високи политички функционери од Хрватска. Вели целта е независно што ВМРО-ДПМНЕ е опозиција, требало да се искористи сиот расположлив потенцијал, да се направи своевиден притисок и да се придвижиме кон патот на ЕУ.